На денешниот кризен штаб кој го одржа општина Тетово, беше констатирано дека се почестите случаи на заразени со коронавирус е доволен показател дека граѓаните мора да ги почитуваат мерките на здравствените власти, пред се за носење на заштитна опрема и држење на физичка дистанца. Имајте го предвид фактот дека кај нас активирањето дојде по доцна, нормално дека и може да потрае, плюс и густото население, значи што го имаме како средина. Нормално дека ние како кризен штаб апсолутно сметаме дека треба да се продолжи со олеснување на мерките. Но исто така ја користиме приликата да повикаме на тоа што зависи директно од граѓаните, значи да припазат повеќе. Значи, апсолутно сметам дека ние, од нас зависи дали ќе се собираме по домови, дали ќе примаме посети, дали ќе ги пазиме повеќе луѓето со кревко здравје кои ги имаме по дома. За жал, искуството на неколку починати последните денови, пак велам за жал, е резултат на ваков тип на посети, на доаѓање на вирусот од надвор и нормално дека секој организам има свој коморбидитет и таква состојба. И граѓаните сметаат дека недоволно се почитуваат мерките. Тука е хаос, нема ни дисциплина, ништо. Не дава казни. Дај му казна 500 евро, па да видиш како ќе го држи дистанца. Не су криви граѓани. Например, Стопанска има многу гужви. Има два банка овде, али една е затворена. Зашто затворена? Треба и држава да дава услови. Ми ја мислимо дека треба, затоа и носимо, ама сега секој е индивидуално. Дисциплина наметната тешко дека овде може да се спроведе. Све е до овде. Сметам дека свите треба да бидеме дисциплинирани кога е упрашање здравје. Инаку Тетовскиот регион по бројот на активни случаи е прв во Македонија после градот Скопје. На 18.5.2020 година во Тетово и околните општини се регистрирани 4 нови случаи со COVID-19, со што вкупниот број на диагностицирани е 147. Овој број фактички досега исто така покажува дека имаме оздравени лица 56 од нив, додека 13 починали. По општини бројката на заразени е последниот редослед. Општина Тетово 68, починати 4, Општина Боговиње 47, 6 починати, Општина Теарце 10, Општина Брвеница 12, со 1 починат, Општина Јегунавце со 4 случаеви и Општина Желино 6 заразени, а починати 2 лица. Во изолација под лука во општина Тетово се вкупно 142 лица, во самоизолација 62, додека во државниот карантин на Попова Шапка има 61 лице. СВР Тетово информира дека во текот на овие денови издадени се 295 забелешки за неносење на заштитна опрема.